Штипската населба Сењак доби забавно каче за најмладите. Донацијата е од рудникот Боров Дол. За градоначалникот Иван Јорданов, Сењак нема да биде единственото место со ваков забавен парк. Она која што сакам да истакнам е дека во секое населено место нашата цел и тенденција е да направиме едно вакво катче. Во конкретниот случај, благодарноста е до рудникот Боров Дол, кој што се одзва на нашиот повик и кој што допринесе, еве, во населба Сењак, најмладите генерации и дечињата да имаат едно поубаво катче на забава и место за рекреација. Рудникот за олово и цинк Боров Дол е општествено одговорна компанија која несебично донира сѐ што е во интерес на граѓаните и за нивната добробит. Како општествено одговорна компанија, секогаш сме тука да враќаме и да помагаме на заедниците во кои што делуваме. Рудникот Боров Дол е отворен во 2020 година и е рудник кој што се простира во три општини. Едната од нив е општина Штип и на барање на општината Штип одговоривме на потребите, односно дониравме едно детско игралиште кое што ќе ги радува малите дечиња, особено сега во моменти во кои што застапено е сите да се пред компјутерите, така да на огромно наше задоволство одговоривме на ова барање, затоа што можеме дечињата да ги вратиме назад на улиците и барем малку да ги извадиме од просториите во кои што се затворени. Така да за нас ова е, едноставно овие акции ние ги правиме постојано затоа што сакаме да враќаме во заедниците во кои што работиме и делуваме. Граѓаните од оваа населба не ги штедеа зборовите на пофалба како до донаторот, рудникот Боров Дол, така и до градоначалникот Јорданов за овој потек. Значи, многу убаво направи. Дечињата желни беа за да си играт, само треба повише да го чуват, да го негуват, за да го имаме за повеќе време, нели? Тоа е убавината, значи, културата да ни се подигне на повисоко ниво, веќе одеме на запад, што викат, во е западњачко, убаво направено и треба и ние така да се понашаме. Ќе се релаксираме, многу убаво направено. Многу, градоначалникот, немам зборови. Во меѓувреме, не чекајќи, децата од оваа населба веднаш започнаа со својата весела игра во новопоставениот забавен дел од паркот.